Синдикални пресметки во полицијата и обвинувања за неосновани прераспределби. Дејан Саздов од единицата за безбедност на патниот сообраќај обвинува дека е прераспределен на деградирачко место поради неговото синдикално дејствување. Саздов обвинува дека откако отворил подружница на независниот полициски синдикат, почнале притисоци од негов надреден, член на репрезентативниот синдикат, со цел да го спречи одливот на членови. Дополнително, обвини дека надредниот е поставен на местото поради кумовска врска со началник во МВР. Началникот на одделение за безбедност на патниот сообраќај е представник на македонскиот полициски синдикат, кој има функција во тој синдикат. Со тоа што, откако јас почнав да функционирам и формирав синдикална организација, масовно членството премина во овој наш независен синдикат на полиција. Името на надлежниот на одделението за безбедност на патниот сообраќај е Борче Грујовски, кој е повеќе негде околу 10-тина години раководител, само со ротација на раководните места, со тоа што сега е поставен, јас тврдам и сигурен сум со на роднинска релација кумот негов Тони Јакимовски, началникот на СВР Скопје. Репрезентативниот синдикат возврати со обвинувања дека нивни членови во други градови трпат притисоци од членови на независниот синдикат. Сите наводи поврзани со нашата работа се неточни, обид за сензационализам како и начин да се прикријат притисоците кои нивните представници од Велес, Валандово, Кратово, Битола ги вршат од нашите членови и вработените во МВР со цел да преминат кај нив. Што се однесува до конкретното наведено лице, информираме дека тоа е наш член, бил застапуван во дисциплински постапки и користел средства од солидарниот фонд кој имал потреба за тоа. Врз основа на овие факти, јавноста не оцени дали сме работеле на негова штета. Македонскиот политички синдикат е сериозен и нема да падне на нивото кое е нерепрезентативниот ГНСП сака да го намени. Од Министерството за внатрешни работи велат дека прераспределувањето е регулирано со законски и подзаконски акти и тврдењата на независниот синдикат ги оценуваат како невистинити и тенденциозни. Во однос на притисоците, од МВР велат дека секој може да се обрати до системот за внатрешна контрола, а до овој момент немало такви пријави. МВР категорично го демантира тврдењето за каква била незаконитост при прераспределување на полициски службеници на други работни места само заради тоа што биле представници на независниот синдикат или дека тоа било правено под притисок на македонскиот полициски синдикат. Во конкретниот случај, за прераспределен полициски службеник тоа е извршено исклучиво врз основа на важечките законски норми, притоа имајќи го предвид професионалното досие на работникот и неговите резултати во работењето, кој што според досега документираните податоци не се на задоволително ниво како од аспект на работната дисциплина, така и од аспект на почитувањето на професионалните стандарди во работењето. Превирањата помеѓу полициските синдикати траат веќе подолго време, а независниот се уште не ја добил битката за репрезентативност. И покрај изјавите на раководството на МВР, но и на раководствата на двата синдикати, дека се спремни да седнат на заедничка маса и да ги решат синдикалните превирања, тоа досега не се случи.